Во секоја политичка партија има поединци кои се вмешани во рудниците, велат активисти на Здрава Котлина. Сметаат дека корумпирани политичари договарале рудници и предупредуваат дека голем број поддржувачи ќе ги бојкотираат изборите, доколку не се затворат прашањата со рудниците. Ова се дел од пораките што ги испратија на денешниот едночасовен моторизиран протест низ Струмица. Ако во случај не се реши до изборите прашањето, тогаш самиот народ ќе си одлучи дали ќе излегува или нема да излегува. Зошто ни се политичари, зошто да ги гласаме тие политичари кои што не презимаат добро за добробитта на народот кој не работат? Очигледна е состојбата дека е пукање во здрава нога ако некој од партиите застане и ја застапува идејата, налудничавата идеја за рудници во југоисточниот крај на Република Македонија. Тоа луѓето го искажаа многу пати, се изјаснаа многу пати преку референдуми, значи 98% од луѓето кои што излегоа на референдум беа гласни, беа одлучни и рекоа дека рудници во југоисточниот регион нема да има. Протестот на активистите против рудници во југоистокот почна на влезот од Струмица и продолжи низ централното подрачје. Концесионерот на рудникот кај Иловица, Euromax Resources, смета дека протестот на активистите е неодговорно предизборно пазарење со судбината на, како што велат, илјадници луѓе кои можат да обезбедат работа и подобар животен стандард.